Центар е најгусто изградена општина, имате најмногу корисници, имате најмногу туристи, вие немате мерки. Што и да се случи, ние не знаеме како ќе се евакуираат луѓето, што треба да се направи, каде ќе дојде пожарна. Постојано имавме комуникација од пожарната што е задолжена за Центар. Прво, тоа уште не ни е јасно. Мислам дека Скопје има малце пунктови на противпожарна заштита. Тие додека стигнат во Центар, пошто ниедна нема во Центар, така, како ќе дојдат кога сите улици сме ги закрчиле со паркирани возила? Кажете ми епицентар, дискотека ли е, ноќен клуб ли е, така? Ја знаете која е. На Климент Охридски, Не знам. до Кузман, дупка од не знам колку подземја, која е залепена на ѕидот од танкерот за мазут на студентскиот дом Кузман. Кој донел, имаат документи они? Значи, кој одлучил? Таму немате право да пренамените, немате право да ископате дупка. Така да, не сум сигурна дека било кој архитекта го има потпишано. Некој потпишала. Но, еве, јас ќе ви кажам случај со тој што е одговорен од ДЗС, Дирекција за заштита и спасување, кога му однесовме еден план во кој што видовме дека има погрешен податок, еве ќе го кажам, за Лимак, за Дајмонд, пишува дека објектите се високи 10 метра и 30, таму ви се 27 спрата згради имате и му викаме, добро, како ви пишува дека е 10 метри високо, кога е најмалце 60 метра таму високо? Им вика, па ја не излегувам на терен, па ја не сум урбаниста, па ја не знам, па како ви дал некој право да потпишете согласност, мислење да дадете и да потпишете мислење дека е во ред, кога вие немате знаење за тоа? Значи, ние се сме измешале.